Точно е тоа што го кажа. Значи, јас тотално се согласувам во тој дел дека ние во тој дел треба да има митност. Па дури јас како више обвинител не знаев дека дента има таква акција како што имаше, па како што вие сте заинтересирани, па ја бара преку медиумите да добијам нешто, не добив ништо. Така да сите сме ни заинтересирани да имате вие правовремени информации од сите релевантни чинители. Дали се тоа судот, дали тоа обвинителството. Од адвокатите не би биле релевантни чинители, бидејќи сепак со страна која се бори на било каков начин да дојде до одбрана квалитетна за својата. Точно е тоа, има простор за многу движење во тој дел да поквалитетно информирање. На пример, Бети и останалите две колешки, според мене треба да бидат присутни секата дневно во сите брифинзи кои што ги прават обвинителството при реферирање на предмети, оно да има заклучоци, тоа ќе бидат тоа точно информирани и ќе можат веднаш да ви одговорат. Постапката, делот, реферирање или запознавање во делот на кој може да знае, колку може да знае до Бети, не стигнува тоа и Бети има проблем во тој дел, се согласувам. Ја прифаќам на вистина тоа позиција. Ние мораме да се отвориме, не како што се отворија специјалното обвинителство во одреден дел, треба да бидеме транспарентни, сепак имаме огромна одговорност во обштеството за во нашето работење.